Вардар е загаден како никогаш досега. Научниците предупредуваат дека реката е во многу критична состојба и опасна по здравието затоа што последните истражувања направени на територијата на Скопска котлина дале поразителни резултати. Вардар е во четврта последна категорија, а во одредени параметри ја надминува и законската определена категоризација. Резултатите беа поразителни од многу аспекти, како микробиолошки, така физичко-хемиски. Анализите покажаа високи концентрации на загадувачки материи во реката. Бактериите кои потекнуваат од фекално загадување беа исто така многу високо застапени, далеку над пропишаните норми за еден природен речен екосистем. Според експертите, несоодветно е во загадена река која представува потенцијална опасност да се прават распрскувачки фонтани, да се импровизираат плажи и да се публикуваат нови проекти бродови како угостителски објекти. Експертите апелираат дека главната артерија на Скопје, Вардар, едва и преживува и е сериозна закана за секого. Четврта категорија и вон категорија се води кои може се потенцијално опасни за било какво користење. Значи, забранети се за пливање, за рекреација, за наводнување, затоа што одредени параметри може да бидат многу високи и може да предизвикаат да бидат потенцијална опасност за човекот пред се, но и за културите, за домашните животни и така натаму и така натаму. Во сите европски земји, кога ќе се утврди сериозна загрозеност на водата, се прават проекти за прочистување и порибување на нејзиниот квалитет. Кај нас работите одат по обратен редослед. Наместо да се прочисти, пред 2 години градоначалникот Куце Трајановски реката Вардар ја пориби со 5000 парчиња ендемична пастрмка. И покрај загрижувачкиот податок на експертите дека Вардар има се помалку речна вегетација, поради присуството на бактерии кои не ја дозволуваат таа да опстане.